обвинителството да го негира фактот дека Нинџа бил во просториите на ВМРО-ДПМНЕ за време на 27-ми, како што тој сведочеше? Сакате да кажете дали одбраната успеа да го негира, не обвинителството? Така. Видете, ако се погледнат листинзите од движењето на Александар Василевски тој ден, ќе се види дека едниот телефон бил исклучен некаде од после 16 часот, а уклучен после 22 часот, а другиот телефон е исклучен некаде после 18 часот и исто така и тој е вклучен некаде после 22 часот. Според листинзите кои обвинителството ги прибави од мобилните оператори. Така да сметам дека одбраната воопшто не успеа во намерата да докаже дека Александар Василевски воопшто не бил во седиштето на политичката партија. Ова дека биле исклучени дел од телефоните, едниот па другиот, не го слушнавме при изведување на доказите од обвинителство. Видете, може во детали не беа презентирани комплетно листинзите, но тие како доказ стојат во предметот и судиите ги имаат на увид. Ќе повторам, оригиналните цедиња кои на обвинителството му се доставени од страна на мобилните оператори. И врз база на тоа е направена нашата анализа. Вештото лице кое го ангажирало одбраната требаше истото да го направи, значи да ги земе оригиналните цедиња од мобилните оператори кои се дадени во предметот и се наоѓаат во судот и врз база на тоа да изврши вештачење, а не да вештачи врз основа на скенирани докази на обвинителството. Молам.